Че в учебната 2022-2023 година ќе имам опис на три студентски програми и тоа роботика, мехатроника и роботика, електроенергетика и обновливи извори на енергија и автоматика и системско инженерство. Описите ќе бидат во два града оваа учебна година, значи во Скопје и Штип. Во Скопје, да напоменеме дека студентите ќе може да се запишуваат само вонредно, поточно ќе студираат вонредно, а во Штип и вонредно и редовно. Студиските програми се веќе корелативни, значи обработени по сите нормативи според сите побарување од индустријата, значи високо развиените технологии и така натаму, и се надевам дека кој од идните студенти да го одбере технички факултет, било кој од студиските програми, сигурно би направил добар чекор за понатаму. Кај нас имаме, значи, 10, првите 10 рангирани студенти, најдобро рангирани студенти, ќе бидат ослободени во првата година од партиципација. Ние се стремиме, ќе повторам дене на почетокот, малку кажав, кон развој на нови апликации, нови технолошки индустријски зони веќе се отвараат. Во поново време веќе гледаме ова енергетска криза се наметнува, значи нашиот кадар во суштина и квалитетот на образованието може да го рангираме според некој однос каде се вработуваат студентите. Ние може слободно да се пофалиме како електротехнички факултет дека нашите студенти нема невработен студент. За праксата во државата соработуваме со голем дел од индустријата како во Штип и во на ниво на држава, а на две основни или најводечки најсилни компании ЕВН и ЕСМ се наши партнери, така да кажеме. Тие ни обезбедуваат стипендии за најдобрите студенти, даваат практична настава кај нив. Во делот на индустриализацијата, веќе електроинженер, кога ќе заврши кај нас како електроинженер, е веќе перцепција на размислување, движење и како да ви кажем, се вкупната работа веќе со овие обновливи енергетски извори. Местото во индустријата во секој случај ќе биде, значи, соодветно најдено од страна на секој студент што ќе заврши нашиот факултет.